Општина Штип продолжува со интензивна изградба на патната инфраструктура во градот и населените места. Од денеска машините се наоѓаат во населбата Леваци, каде се работи на пробивање на краци на три улици. Се работи за три краци овде во блок 2000, со вкупна должина од околу 200 метри, а квадратурата на овие улици е околу 1300 метри квадратни. Сумата која што Општина Штип ќе ја плати за изградба на овие улици е 3 милиони денари. Изградбата на овие улици е обврска која локалната самоуправа до сега не ја исполнила. Многу важно е што овде ќе се развијат нови објекти, нови куќи, нови плацеви, кои што, патем речено, морам да ги информирам граѓаните дека се продадени и наплатени комунали од овие плацеви, парите се потрошени од претходната локална власт, а денеска оваа локална власт, еве, најде средства и си ги обавува, извршува врските према овие сопственици кои што уредно си платиле комунали и градат, сега треба да им се донесе инфраструктурата која што потпишале договор дека треба да им се изгради до нивните домови. Денешната активност е продолжение на градежната офанзива која Општина Штип ја започна пред месец и половина. Планот е вкупно да се изградат и рехабилитираат 32 улици во централното градско подрачје, но и во населените места. Најголем дел од средствата за овие активности се обезбедени од општинскиот буџет.